Зборувавте многу на за сите оние предизвици кои што ги имаме, а се однесуваат на климатските промени. Какви се тие промени кои што може би дел од нас не ги регистрираат, но се случуваат и се некаква закана за околината, но и за луѓето? Да, па јас не сакам се да го сведаме на земјоделие, меѓутоа бидејќи сте телевизија која доаѓа од земјоделски интензивен регион, би рекла. Пример, забележуваме низ нашиот тригодишен проект, а и предходно дека работевме на клима, дека токму земјоделците се оние кои најдобро знаат како влијаат промените во климата на производството на храна, првенствено, бидејќи има се помалку вода, поради подигнувањето на глобалните температури, поради се помалку и потешко наоѓање на вода, има сушни, подолги сушни периоди, кои што секако и такако влијаат на квалитетот на храната која што ја добиваме, меѓутоа и на тоа дали ќе добиеме храна или нема да добиеме производи, никакви земјоделски производи настрана, тоа ние во што кој живееме во градовите, би рекла во сите градови, не само во главниот град, можеме да почувствуваме сериозни топлотни бранови кога имаме 4 месеци во годината со високи температури. Имаме дури, ако порано сме имали 1 или 2 дена со високи температури, сега тоа знае да се задржи 30 дена во август, како што беше впрочем Милани. И ова секако влијае на здравјето на граѓаните кои живеат во градовите, бидејќи градовите имаат топлотни острови, каде нема ни сенка, ни ладовина, или се помалку има сенка и ладовина каде да се засолнат, па страдаат и луѓето кои живеат. Сакам да кажам дека влијаат подеднакво и на луѓето во урбани и на луѓето во рурални средини. Никој не е поштеден и гледаме се позачестано, за жал. Така е. Што можеме да направиме како поединци, но и како заедница, за да ги ублажиме овие климатски промени? Постојат ли, не знам, насоки кои што граѓаните би требало да ги почитуваат и да станат свесни за нив? Да, многу ми е драго што граѓаните, драго ми е што стануваат се посвесни, стануваме за ова прашање и посензитивни. Да, тоа е поради тоа што се повеќе ги чувствуваме на своја кожа. Меѓутоа, сами по себе, јас секогаш велам дека ние сме крајниот потрошувач. Потрошувачот и такако има влијание на оно како се креираат владините политики и како и впрочем и како што се продава, како се продава. Значи, оно што секој од нас индивидуално може да го направи е да создава помалку отпад, да користи помалку пластика и производи во помалку амбалажи. Најмалку што може да направиме е да се сетиме како било пред помалку од 20-ти на години, кога ние не сме користеле воопшто пластични кесиња, туку сите сме пазареле со турби. Ова пак да стане популарно некако. И еве сега и пандемијата на научи дека кога одиме на излет, може да користиме и реупотребливи амбалажа, реупотребливи танирчиња и чаши, кои што ќе ги премиваме и нема постојано да купуваме нови. Значи, индивидуалецот да штедиме енергија секако, да купуваме штедливи апарати, меѓутоа и да научиме да штедиме електричната енергија кога не сме во домот, значи да ги гасиме кога не ги употребуваме електричните апарати, со оглед на тоа дека кај нас електричната енергија доаѓа од валкан изворна енергија, а тоа е јагленот во моментот. Би рекла дека и вашиот регион како еден од регионите кои има многу сончева енергија, изобилие на сончева енергија, треба се повеќе да размислуваат кон искористување на сончевата енергија, односно инсталирање на фотоволтаици на крововите на индивидуалните домови каде имате можност, бидејќи ова на вистина значи заштеда на долг рок за граѓаните, а представува и чист извор на електрична енергија кој не загадува.